Во недела православните христијани го празнуваат верскиот празник Прочка. Празник кој меѓу населението има подолга традиција и се празнува со повеќе обичаи. И Македонската православна црква го празнува овој верски празник. На Прочка помладите одат кај постарите на гости за простување на гревовите и помирување. Ден кога сите оние кои што не биле, нели, во мир, без разлика дали се карале или во некои други причини не зборувале и се оддалечиле, а е ден кога се опростуваат, бараат прошка еден од друг, нели, се со цел во мир да го почнат Великиот пост, бидејќи темелејќи се на учењето на светиот апостол Павле, а во едно од посланиите тој многу убаво, недвосмислено вели: „Ако некој рече дека го сака Бога, а го мрази својот ближен, лажливец е, бидејќи не може да го сака Бога кој што не го видел, а да го мрази својот брат кој што го гледа секој ден.“ Од понеделник започнуваат велигденските пости. Свештениците велат, постот е и телесен и духовен. Велигденскиот пост опфаќа седум недели, односно седум седмици. Трае 48 дена, од Прочка до Велигден. Знаеме дека овие пости се најдолги и се најстроги. Од понеделник до петок се постат на вода, односно не се користи масло. Сабота и недела е благословена употреба на масло, а на Цветници и на Благовештение е дозволена употреба на риба. Многу пати досега имаме кажано дека оваа шема, овој шаблон на пости не е за сите ист и може да биде ублажен со благослов на, нели, на духовникот. И пред се да се запази не оној пост од храна, бидејќи, како што знаеме, Бог никогаш нема да не суди за тоа што јадеме или што имаме на нашата трпеза, туку ќе не суди за некои посуштествени работи. Се нарекува Четириесетница затоа што по 40 дена од постот продолжува последната седмица пред Велигден дополнителен строг пост заради деновите на предавството, страдањата, распнувањето на крстот и погребението на Исус Христос. Таа се нарекува страдална или страсна седмица. Севкупно, Велигденскиот пост ги опфаќа Четириесетницата и Страсната седмица. Велигденскиот пост нема свој постојан датум, туку зависи од определениот датум на Велигден. Тоа е негова претходница и подготовка.